На страниците на Службен весник осамнаа одлуките за прогласување на уставните амандмани и за уставниот закон. Собранието ги испрати за време на викендов, ден потоа откако беа изгласани на 11 јануари. Со тоа, од 12 јануари стапуваат во сила, но нема да важат доколку Грција не го ратификува Преспанскиот договор во својот парламент. Со прифаќањето на уставните измени до 2024 година, во личните документи на македонските граѓани треба да пишува Република Северна Македонија. Во новите документи ќе биде наведена и етничката припадност на малцинските заедници. Во рок од 5 години ќе треба да се воведат и нови регистарски таблички со кратенката НМ или НМК. Измени треба да претрпи и документацијата на јавната администрација и за надворешна и за внатрешна употреба. Во меѓувреме, денеска собраниските комисии за политички систем и законодавно-правната ја оценија за уредна граѓанската иницијатива за собирање на потписи од најмалку 150.000 избирачи за распишување на дополнителен референдум за одлучување на граѓаните на целата територија на Македонија на 179 граѓани, доставени преку овластениот предлагач. Референдумското прашање гласи, цитирам: „Дали сте за промена на името на државата Македонија во држава Северна Македонија?“ Завршен цитат, на кое што избирачите треба да одговорат дали се за или против или да не гласат. Прашањето е прецизно формулирано и недвосмислено. Со иницијативата за дополнителен референдум за одлучување на граѓаните на целата територија на Република Македонија, граѓаните ќе ја проверат претходно донесената одлука на Собранието за промена на името на државата Македонија во држава Северна Македонија од седницата одржана 11 јануари оваа година со амандманите на Уставот и Уставниот закон за спроведување на амандманите. Граѓанската иницијатива за собирање потписи од најмалку 150.000 избирачи за распишување на дополнителен референдум за одлучување на граѓаните на целата територија на Република Македонија, доставена преку овластениот предлагач Тодор Петров, е уредна, бидејќи е во согласност со членовите 66 и 70 од Законот за референдум. Според Петров, доколку биде испочитувана процедурата, собирањето на потписите за референдумот би започнала на 15 февруари. Има рок од 3 месеци, до 15 мај.